Опожарената куќа во викенд населбата на Тетовското Кале за Жарко Нанчевски од Тетово претставувала практично дом. Тој речиси сите денови ги поминувал таму. Утрово добил повик дека гори. Не ми јавија сабајле, околу 8 саат, дека гори овде. Јавив на пожарна. Пожарната брзо дојде, кој дојдом овде, беше скоро изгорено. За мене прв дом овде, втор дом у Тетово. А ја повеќе живим овде. Ја чувам преку летото и стока. На горниот дел имав 200 бале сено, можда и повише. И чекав да дојде пролет, да, иначе овде испием ја. Куќата семејството ја имаат веќе 30 години. Се надеваат на општинска помош за да ја обноват. Па, се надевам дека ќе обновиме. Ако општина поможе нешто, ако, иначе, ова сега е невозможно да се влезе, а не да се живее. За среќа нема повредени лица, а причината е само материјална штета. Во гаснењето интервенирале 12 пожарникари со четири возила. Ова е прв пожар во објект годинава во Тетовско, додека пак во 2022 пожарникарите гаснеле 412 пожари.